Првата самостојна изложба „Импостар“ на Маријана Иванова свечено беше отворена во саботата во Домот на културата „Тоша Арсов“ во Виница. Изложбата опфаќа 50 плакати изработени за време на студиите во Националната ликовна академија во Софија, Бугарија, под менторство на професор Ѓорѓи Јанков и асистент Ненко Атанасов. Тя навсякъде, независимо от коя. Маријана е јасна во секој нејзин плакат, претставените творби се впечатливи и го разоткриваат современиот и разнообразен јазик на младата авторка. Без разлика на тоа дали поставува прашање или изјавува позиција, таа успева да го закове вниманието на гледачот. Смелост во изборот на претставеното и наоѓање на најсоодветната графичка техника се причините поради кои нејзините дела ја провоцираат нашата чувствителност и оставаат трајни траги во нашите мисли. Уметникот Маријана Иванова на изложбата изрази својата благодарност до сите поддржувачи, како и соработката со Домот на културата од Виница, кои се должни за нејзиниот успех. Овие плакати, повеќето од нив веќе се изложувани на многу изложби во Македонија, Бугарија. Некои од нив и на интернационални изложби во Турција, во Иран, во Велика Британија. И оваа вечер за мене е значајна по уште една друга причина, освен оваа моја изложба, тоа што оваа вечер земам учество на интернационална изложба на политички плакати во Детроит во Мичиген. Годинава за мене беше една од моите најплодотворни години, зедов учество на десетина интернационални изложби и ми е мило што го заокружувам мојот успех со прва самостојна изложба во мојот роден град. Изложбата беше дел од програмата на проектот „Нов културен бренд“ на Министерството за култура на Република Македонија.